Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Градот на културата од 2013 година Крива Паланка годинава успеа да обезбеди пари од централната власт, со кои по близу 40 години ќе се реконструира Домот на културата. Покрај музеот, Домот на културата е еден од центрите каде се случуваат културните настани, меѓутоа во услови кои останале речиси непроменети со децении. Ковид пандемијата покажа дека културата е необходен лек во животот на граѓаните, кои средините како Крива Паланка во голема мерка зависат и од активностите на здруженијата на граѓани, на кои општината им делегирала надлежности во организирање на фестивали, манифестации и други културни случувања. Градоначалникот Боријан Чомицевски вели дека реконструкцијата на домот е значајна за граѓаните, особено што за прв пат Министерството за локална самоуправа издвојува средства за локална култура. Имено преку два различни проекти, и тоа е преку програмата за урбани подрачја, за локалната установа Дом на култура Крива Паланка, се издвоени околу 5 милиони денари за реновирање на интериерот и условите за работа и функционирање на оваа национална установа, а за локалната установа Музеј на град Крива Паланка се издвоени околу 1,5 милиони денари за реновирање на фасадата. Со сето ова, не само што ќе подобриме локалната инфраструктура во која што се одвиваат на големиот дел на културните настани, ние креираме дополнителни услови и можности и стимул за културно изразување на сите локални, регионални, но и интернационални мајстори на културата. Во таа насока се надам дека локалната самоуправа Крива Паланка ќе има уште поголем стимул да ги финансира сите оние програмски активности кои што се предвидени со годишната програма, а ги има можеби и повеќе од 30 на број во текот на целата година, за кој што се издвојуваат сериозен фонд на финансиски средства. Неголемиот дел од овие манифестации се од интернационален карактер и на Крива Паланка и даваат посебен и значен белег во незиното промовирање, како на регионално, така и на интернационално ниво. Денеска во увид на работите беа министерот за локална самоуправа Горан Милевски и министерката за култура Ирена Стефоска, која кажа дека домовите на култура низ државата се руинирани и нечепнати со децении. Центарот за култура, секоја чест, свесна сум дека центрите за култура, 90 и повеќе проценти низ целата земја, се во многу страшна инфраструктурна состојба, кадровска состојба, со децении заборавени од власт. Во таа смисла, на вистина се радуваме што заедно со колегата Горан Милевски, со Сдружени сили, особено од нивна страна, вложување во инфраструктурата е клучно, за да може оној дел што ние сме го поддржале, че програмските активности на Центарот за култура, за да може да бидат, да се изведува, да се реализира. Така што ова е пример како можеме сите заедно здружени, локалната и централната власт, со добар план, програма и стратегија, да работиме во интерес на граѓаните. Тоа ни е обврска, затоа сме тука, затоа ја имаме огромната одговорност и за секој потрошен денар од буџетот и за тоа како е потрошен секој денар. Крива Паланка е една од општините која ќе го почувствува ефектот од практичното функционирање на неодамно усвоениот закон за рамномерен регионален развој. Видовме со текот на работата дека општините не сакаат само реновирање или поддршка во руралните средини, во специфичните подрачја или активности на планските региони, туку треба поддршка и на активностите во урбаните центри, односно во самите градови каде што живее па и мнозинството граѓани во оваа држава. Затоа воведовме програма урбани подрачја и нова програма за диспаритети, каде што ќе можат да се вклучат покрај општината и другите институции, како културни, здравствени, спортски, невладени организации, универзитети во аплицирањето на проекти. На тој начин ние зголемивме и конкуренцијата и овозможивме практично денеска да се видливи овие проекти. Реновирање фасадата на музеот во вредност од 1,6 милиони денари и реновирање на внатрешноста на Домот на културата после 36-37 години од нејзиното формирање.
фактички и ќе се подобри системот на затоплување, ќе добиеме поекономичен и попрактичен систем на затоплување на таа сала во вредност како што кажа 4,9 милиони денари. Култура надвор од Скопје. Долги години според министрот Милевски се запоставени институциите надвор од Скопје и се вложувало само во главниот град. Веќе на крајот летото се очекува децентрализација на дел од надлежностите, која ќе биде следена и со фискална децентрализација. Потребата од овој процес е очекувана во Крива Паланка, каде нема театар, но има театарски фестивал. Има, како што велат културните работници од градот, увезена култура, но многу помалку изворна од кривопаланчани, кои својот потенцијал го здружили и заедно со општината, организираат повеќе значајни културни случувања и за регионот. Она што недостасува е простор за организирање на културни настани, што го гледаат преку формирање на Младински креативен центар, каде ментори би ги препознавале талентите и ќе им помагаат да излезат на површина. Пред министрите беше презентирано видувањето на културните работници од Крива Паланка за децентрализирана култура, во која очекуваат поддршка на веќе традиционалните настани и манифестации, но и заживување на мал дел од замрените. Нивните очекувања се да заживее идејата за издвојување повеќе пари за култура на општините и локалните институции, а едно од решенијата е формирање на фонд за секоја општина по глава на жител. Блок датациите за култура би биле распределени во сооднос 60% за установите, додека остатокот по 20% на општината и граѓанските здруженија. Моја општина. Македонски медиа сервис mms.mk